Од вчера вечер водата во Берово не смее да се користи за пиење и готвење, туку само како техничка вода. Градот и околните села кои користат вода од јавниот водовод во Берово остануваат без вода за пиење. Причина за ова е зголемената концентрација на мангана. Одлуката е донесена од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство. Одлуката е донесена од Агенцијата за храна и ветеринарство преку Секторот за инспекциски надзор Берово по спроведена анализа на водата. Инспекцискиот надзор покажал дека водата содржи зголемена концентрација на манган, што е над дозволените граници предвидени со Правилникот за вода за пиење, велат од агенцијата. Јавното претпријатие за комунални работи Услуга Берово потврди дека забраната ќе остане на сила сѐ додека водата не биде преработена и прочистена во целост, со што ќе ги исполни сите пропишани стандарди за безбедност и здравје на граѓаните. На претпријатието му е наложено веднаш да преземе мерки за прочистување и стабилизирање на водоснабдувањето, со цел повторно воспоставување на нормална и безбедна дистрибуција. Од општина Берово апелираат граѓаните водата од чешмите да ја користат само за технички цели, како што се чистење или перење, додека не пристигнат официјалните резултати од акредитираната лабораторија, кои ќе потврдат дека водата повторно е безбедна за пиење. Оваа мерка ќе трае сѐ додека не се добијат лабораториските резултати, што ќе ја потврдат исправноста на водата, а јавноста ќе биде навремено информирана за секоја промена во состојбата.